Лидерот на опозицијската ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски денеска информираше дека отпочнува иницијативата за укинување на законот за пописи формално, како што рече ќе достават закон до спикерот на парламентот, со што ќе побараат пописот да биде укинат. Ќе го доставиме законот во рамките на собранието до спикерот на парламентот, со кој што ќе побараме да биде укинат законот за попис, кој што беше донесен без консензус и без, би рекол, елементарно почитување на здравјето на граѓаните во услови на тешка пандемија, кога за жал властите не успеваат да се снајдат со истата, а Македонија е закована убедливо на дното или на врвот, како сакате наречете го тоа, по бројот на лицата кои што се инфицирани и по бројот на луѓето кои што за жал го загубија животот поради неспособността на власт. Мицковски апелираше до владата на разум, како што рече да се грижат за здравјето на граѓаните и да го одложат пописот за пролетта на редната година, додека пак председателот на владата Зоран Заев, како што рече, пописот не е потребен како лет. Најголемата опозиционна партија не го подржа. Во целиот овој процес на дебата, прво треба да знаат граѓаните дека секое отварање на прифатен амандман значи бесконечно отварање и блокирање на законот за попис. Податоците ни требаат за економските политики. Податоците ни требаат за да знаеме колка ви се регионите со невработеност и со вработливост. Да знаеме каде има локации за нови индустријски зони, за развој на нови економски политики и отварање на нови работни места. Ни требаат податоците како леп. Моментално најавата е пописот да се реализира од 1 до 21 април оваа година. Со законот за попис се определени вкупно 50 пописни реони и нивните седишта заради организацијски потреби. Веля се со седиште на 18-тиот пописен район во кој се опфатени општините Велес, Градско и Чашка.